што се однесува до темата за која што денеска зборуваме во визита во овој следен час и половина, тоа ќе биде посветено на тироидната жлезда, односно заболувањата, проблемите со тироидната жлезда. Која е нејзината функција, зошто доаѓа до нарушување на функцијата на тироидната жлезда, кои се најчестите проблеми за заболување и нарушување на нејзината функција, кои симптоми укажуваат на намалена, а кои на зголемена функција на тироидејата, какви проблеми создава ваквата состојба, кои се причините и симптомите за појава на карцином на тироидната жлезда, како се следи состојбата, низ колку стадиуми се развива сето тоа, кои се методите и начините за потврдување на сомневањето на карцином на тироидната жлезда, каков е третманот, лекувањето, прогнозата на болеста и се разбира може ли да се превенира карциномот на тироидна жлезда и општо сите проблеми и заболувања кои што се јавуваат. На оваа тема денеска разговараме со доктор Лилјана Муратовска, специјалист по нуклеарна медицина, раководител на одделот нуклеарна медицина и ПЕТ центар од клиничката болница Џибадем Систина. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден и благодарам на поканата. Доктор Муратовска, тироидната жлезда, чест здравствен проблем кај популацијата и не е на одмет и почесто да зборуваме токму за неа, за да можеме пред се и превентивно да делуваме или пак навреме да ги откриеме проблемите. На почеток, која е нејзината функција, зошто е важна? Секако, како што кажавте, значи многу чест проблем. Се смета дека околу 200 милиони луѓе во светот имаат некоја тироидно нарушување, бројка која што не е занемарлива. Меѓутоа, на почетокот би сакала да кажам нешто да ги запознаеме гледачите каква е таа жлезда, каде се наоѓа и така натаму. Значи, тоа е една жлезда, најголема жлезда со внатрешно лачење, најголема ендокрина жлезда во организмот, која што е сместена од предната страна на вратот, под тироидната раскавица, според што го добило и своето име, нели тироидна жлезда, според топографијата. Се наоѓа пред душникот и хранопроводникот, значи во многу близок соодност со нив, и е изградена од два лобуси и еден средишен дел, така наречен истмус. Изгледот е поточно како на пеперутка. Или штит, па поради тоа и го добило името штитна жлезда. Самата тироидна жлезда е изградена од фолекуларни клетки, значи кои што имаат главна улога секреција, односно создавање на тироидни хормони. Во тироидната жлезда се создаваат два тироидни хормони, и тоа е тироксинот или популарно наречениот Т4 и триодотиронинот или Т3. Секако дека постојат и други клетки од кои што е изградена тироидната жлезда, тоа се така наречените парафолекуларни или C-клетки во помал број. И зошто се овие значени, бидејќи овие клетки секретираат калцитонин или тирокалцитонин, кој што е многу значен во искористувањето на калциумот во организмот. И секако една мала група на клетки од имуниот систем или лимфоцитите. Значи, ова го напоменувам за потоа да се надоврзиме, бидејќи од сите овие клетки во тироидната жлезда може да настане нарушување, пореметување и да настане одредено заболување. Значи, функцијата, како што реков, тироидната жлезда ја остварува преку своите два главни хормони, тироксинот и триодотиронинот. И повеќето гледачи сигурно знаат, значи, она е многу значена во метаболните функции. Значи, основните функции се одржување на базалниот метаболизам, потоа одржување на терморегулацијата, односно адаптирање на организмот на температурните разлики, претварање на хранливите материи во енергија. Секако, многу значена улога е матурирање на централниот нервен систем, особено, значи, во, ако недостасуваат тироидните хормони во ембрионалниот раст и развој, возможно е да настанат состојби на ментална ретардација поради недоволна матурација на централниот нервен систем. И со еден збор можеме да кажеме дека е одговорна за сите метаболни функции во организмот. Значена е нејзината функција и затоа треба и нормално да функционира, но понекогаш доаѓа до одредени нарушувања на нејзината функција. Секако, значи, тироидната жлезда не функционира самостојно, значи, таа има свој регулаторен механизам, значи, регулацијата оди преку виши центри во мозокот, тоа се хипофизата и хипоталамусот. Значи, регулацијата е преку така наречена, ние велиме, негативна повратна спрега. Што тоа точно значи? Значи, во колку во организма дојде од одредена причина до зголемување на нивото на тироидните хормони, тоа се регистрира од вишите центри во мозокот и целта е да се стопира лачењето на тие вишок на хормони. И ваквиот регулаторен механизам, ваквиот фидбек, постојано се случува во едно секојдневие, нели? И
соодветно се регулира нивото на тироидните хормони. Значи, она што во однос на нарушувањата би го рекла е всушност нарушување во тој регулаторен механизам. Нарушувањата може да бидат од примарна природа и тоа се примарните функционални промени во тироидната жлезда, ако е нарушувањето во самата тироидна жлезда, од било која причина, дали е тоа нарушување поради воспалителен процес, поради создавање на некои патолошки субстрати, нодуси во тироидната жлезда, или пак поради активирање на имуниот систем и потоа активирање на клетките лимфоцити. И тие состојби ги нарекуваме примерни забрзани или намалени функционални нарушувања на тироидната жлезда, потоа секундарни ради некои оштетувања на хипофизата, значи на жлездата која што е директен регулатор на тироидната функција, дали се тоа состојби на намалена или зголемена хипофиза, значи некои тумори во хипофизата, и последната група на нарушувања се терцијарните нарушувања кои што настануваат поради промени во хипоталамусот, значи највисокиот центар во мозокот во регулацијата на тироидната функција. Инаку самите нарушувања на тироидната жлезда може да ги поделиме во две групи, две големи групи, значи нарушувања на незината функција во смисла на зголемено и намалено лачење на тироидните хормони и нарушувања во незината морфологија, односно структура. Тоа се промени кои што настануваат нели во облик на јазли, нодуси во тироидната жлезда, кои што може да бидат солитарни, единични или пак да бидат мултипни, распоредени во двата тироидни лобуси и во незиниот средишен дел. А може да постои и комбинација на овие две нарушувања, значи да имаме структурна или морфолошка промена во тироидната жлезда следена со функционално нарушување. Значи, соодветно на тоа ќе настанат и соодветни симптоми кај пациентот. Так, како да ги препознаеме или кои се симптомите на намалината, кои на зголемината? Никогаш тоа, тие се може би и неспецифични, па си ги припишуваме на некоја друга состојба. Па секако, многу често, значи, болеста се детектира, болестите на тироидната жлезда се детектираат подоцна, баш од таа причина, поради тоа што симптомите се неспецифични во почетниот стадиум. Значи, нарушувањата, како што реков, се делат во две големи групи. Во едната група ги спомена функционалните нарушувања, така да тука спаѓаат намалената тироидна функција или така наречената состојба на хипотироидизам, и забрзаната тироидна функција или состојбата на хипертироидизам. Секоја од овие групи на нарушување има соодветна симптоматологија. Состојбата на хипотироидизам или намалена функција, како што самото име кажува, е состојба каде што имаме еден хипометаболизам, односно намален метаболизам во организмот, па соодветно на тоа се јавува и симптоматологија на овој намален метаболизам. Страдаат, речиси, сите органи. Значи, ако започнеме од страна на централниот нервен систем, значи се јавуваат расстройства во смисла на една летаргичност, депресивност, намалена ментална активност, забавен говор, забавена когниција, мисловен процес, значи состојба која што не е специфична само за хипотироидизмот. По тоа страна на респираторниот систем знае да се намали, да се јави забавено дишење, значи забавување на активноста на белодробниот паренхим, од страна на кардиоваскуларниот систем, да се јави забавена работа на срцето, позната како брадикардија, да се јави забавен, односно намален минутен волумен и ударен волумен на срцето, што секако не е карактеристично само за состојбите на хипотироидизам, па често се имитираат некои кардиоваскуларни заболувања и лекувањето може да биде погрешно. Од страна на гастроинтестиналниот тракт, значи се јавува намалена перисталтика на цревата, па пациентите обично страдаат од обстипација или тврда столица. Потоа од страна на бубрезите да се намали активноста и многу често знаат да настанат камчиња или калкули во бубрезите. Од страна на генитоуринарниот тракт, значи намалено либидо. Како што реков, тироидната жлезда учествува во терморегулацијата, па многу често овие пациенти чувствуваат една нереална слика за надворешната температура, значи често во топло време им е ладно, се суши кожата, настанува груба кожа која што се перута,
многу многу симптоми кои што нели секако како што така, од набљудувањето да, се гледа дека се неспецифични друг проблем, да, и затоа добро е навреме нели да се испита и тироидната жлеза, да, па да се види дали е тука, да, проблемот. Време е за вистите во 11 часот, ќе продолжиме виднаш после вистите со останатите работи нели кои што се важни да ги слушнеме и да ги знаеме за тироидната жлеза. Продолжува денешната визита на доктор Лилјана Муратовска, специјалист по нуклеарна медицина, раководител на одделот нуклеарна медицина и ПЕТ центар во клиничката болница Џибадем Систина. Зборуваме за тироидната жлезда. Доктор Муратовска, ни ги кажавте симптомите кои што укажуваат на намалената функција на тироидната жлезда. Кои се симптомите на зголемената функција? Состојбата на хипертироидизам или зголемена тироидна функција соодветно дава симптоми на хиперметаболизам или забрзан метаболизам во организмот. Значи тоа се симптоми на една раздразливост, нагло слабење со еден нормален апетит, течни столици, значи една диареја кај пациентот, кој што може да бидат и до 4 столици дневно, потоа една влажна, топла кожа ради нарушената терморегулација, опагање на косата, значи многу често, кршлива коса, кршливи ногти, потоа промени од страна на кардиоваскуларниот систем во смисло на една тахикардија, забрзана срцева работа, што многу често е главниот симптом кој што наведува да пациентите се јават на лекар. Потоа се јавуваат симптоми ако се работи за заболување така наречена грејс-базодова болест, која што е најчеста причина за развивање на хипертироидизам, да се јави еден специфичен изглед на очните јаболка, така наречен екзофталм, значи една испакнатост на очните јаболка и пациентите изгледаат како да се исплашени. Значи, тоа се симптоми кои што најчесто сугерираат постоење на хипертироидизам. Меѓутоа, не често симптомите се така риско ограничени, но често постојат состојби на тироидната жлеза кои што даваат симптоми и од хипо и од хиперфункција. Најчесто е заболувањето Хашимотов тироидит или автоимуното заболување на тироидната жлеза, кое што е најчесто причина за намалена тироидна функција. И ова заболување оди во неколку фази, значи првата е фазата на изливање на голема количина на тироидни хормони во организмот поради автоимуниот процес, односно поради деструкција на клетките во тироидната жлезда. Ова е краткотрена фаза која што многу често останува незабележителна, меѓутоа дава симптоми на хипертироидна функција, значи симптоми од забрзена метаболна состојба во организмот, за да после овој период следи една кратка фаза на еутироидна или нормална функција на тироидната жлезда, пошто многу брзо настанува оштетување комплетно на тироидната жлезда и прекин на нејзината функција, односно развивање на состојба на хипофункција, односно хипотироидизам, која што е перманентна доживотна трајна состојба, па во тој период кај пациентот ќе се јават симптоми на хипотироидизам. Така да во едно заболување може да се јават различни клинички знаци и комбинација од овие две функционални состојби. Така и при едната и при другата состојба битно и важно е навреме да бидат дијагностицирани, за да се почне навреме и со терапијата. Апсолутно, оно што е најзначајно, за брзо време веќе по земањето на терапијата така, се нормализира. Така, како и за сите други заболувања и за заболувањата на тироидната жлезда е најзначајно да брзо се препознаат симптомите, меѓутоа секако дека пациентот ако самиот не ги препознае симптомите, воколку се јават некој од овие симптоми, треба да се јави во соодветна институција која што ги третира тироидните заболувања, каде што ќе биде навремено поставена дијагнозата, а дијагностиката е многу едноставна, нели со првиот чекор би било одредување на тироидните хормони во крвта. Значи, многу едноставни тестови кои што ќе дадат сметница во кој правец да се одвиваат понатамошните испитувања. Регулирањето, контролирањето, дали ќе се намали, дали ќе биде истата доза или пак ќе се зголеми, не е ништо страшно, се живее со ваквиот, да, да наречеме, нели, проблем, нормално како и секој друг човек, само редовно да се прима терапијата. Така, апсолутно, значи дијагностицирањето, како што реков, започнува со крвни анализи, а потоа ако постои нарушување, следат и други испитувања од типот на ултрасонографија или ехосонографски преглед на жлездата, скенирање соодветно во зависност од каков е наодот на ултрасонографијата и потоа методите ако се работи за појава на нодуси, пункциона биопсија и така натаму, секако по поставување на дијагноза на едно од овие нарушувања, функционални нарушувања на тироидната жлезда,
се пристапува кон соодветно лекување, а лекувањето е кај состојбите на намалена функција на тироидната жлезда, давање на синтетски препарат на тироидната жлезда, значи идентичен хормон, тироиден хормон, како е некој што го создава нормална тироидна жлезда, кој што едноставно се прима еднаш дневно, наутро, половина час пред појадок, значи како да пиете една таблетка C витамин, значи кај одредени состојби терапијата е доживотна, како што реков, состојбите на хипотироидизам настанати примарните хипотироидни состојби ради недостиг на тироидната жлезда, значи генезија, атрофија на тироидната жлезда, и состојбата на Хашимотов тироидит, секако бара доживотна терапија, меѓу тоа пациентите се навикнуваат и тоа е многу едноставна терапија. А кај одредени состојби, терапијата може да биде краткотрајна, да речеме кај една нодозна струма, односно гуша која што има туморчиња, чворчиња во незе, може да се даде тироидниот хормон како супресивна терапија, велиме, за да го спречиме растот на тироидните нодоси, воколку во одреден временски период од отприлика 2 години не забележиме дека постои регресија, односно повлекување на тироидните нодоси, терапијата едноставно може да се прекине. За разлика од хипотироидизмот, хипертироидизмот се третира со на неколку начини, значи потребно е да се направи проценка, односно од која е причината за настанување на хипертироидизмот и така да се пристапи кон лекување. Воколку се работи за дифузна струма, дифузна гуша, која што лачи премногу тироидни хормони, лекувањето, првиот чекор во лекувањето е медикаментозната терапија, односно давање на субстанции така наречени тионамиди, кои што имаат за цел да ја спречат продукцијата на тироидните хормони на одредено ниво во нивното создавање во тироидниот фоликул. И терапијата е долготрајна во смисол во трајање од 1,5 до 2 години во зависност од клиничниот тек на болести и смирување на тироидните хормони, па потоа може да следи една фаза на ремисија, односно повлекување на болеста, која што може да биде различно време, да има различно време трајање од 6 месеци до 2 години, некогаш и подолго, меѓутоа најчесто толку, а потоа повторно да се јави рецидив на болеста. Значи тоа е проблемот кај лекувањето на хипертироидните состојби, а следени со дифузна гушавост. Новите препораки се да не се оди повторно на медикаментозна терапија, иако во поодминатите години некои од пациентите се третирани доживотно со конзервативна ваква медикаментозна терапија, бидејќи самата терапија има и свои несакани ефекти. Така да во поново време се оди кон втор чекор во колку не помогне медикаментозната терапија, тука ни стојат на располагање радиојодната терапија, значи и хирушкото лекување. Така. Оно што е карактеристично за радиојодната терапија е дека овој радиојод и од 131 е специфичен лек за тироидната жлезда. Значи, како што не напоменав на почетокот, тироидните хормони за нивно составање е необходно присуство на одредена количина јод. Овој радиоактивен јод се однесува идентично како и оној јод што се внесува преку храната и водата. И има, всушност, она бета емисија на зрачење која што има во неговата молекула, помага да се третираат болестите на тироидната жлезда. Значи, ово ионизирачко зрачење е со краток домет, така да речам, така да ја озрачува само тироидната жлезда и на тој начин спречува да се, создаваат повеќе тироидни хормони, односно ја стопира хиперфункцијата. Гледачите очекуваат веќе да ги вклучиме, да ги постават прашањата, а потоа и за другите и останатите проблеми кои што може да се јават со тироидната жлезда, ќе продолжиме да зборуваме во визита. Добар ден, за првиот гледач, повелете. Добар ден. Ве слушаме, повелете. Се јавувам од Скопје. Поздрав до вас, до емисијата и до докторката Лилијан. Јас сакам да ја запознавам докторката за тироидната жлеза. 4 години се лечам во државна болница и немам помош. Повраќам, многу имам лачење на жлездата, не ми помагаат апчињата и не знам што да правам. Секој ден, шом се напија мапче, повраќам. Кашлам многу превише. И нека ми објасни докторката зошто е тоа. Ќе ни кажете каков проблем со тироидната жлезда имате? Премногу лачење. Кашлам,
повраќам многу кашно. Ево, од октомври, нао. Доволно ли ова или може да поставите прашање, доктор Лилјана, до гледачката? Дали се работи за премногу лачење, колку што ве разбраш? Да, премногу лачење. Да, добре, доволно е. Добро, ви благодариме. Значи, како што пред малку зборував, како што кажа пациентката, она веќе 4 години се ликува со медикаментозна терапија, што е навистина предолг период. Значи, како што споменав, тие намидите имаат и своји несакани ефекти. И во колку оваа терапија не помогнала за 4 години, треба да се евалуира целата состојба повторно и да се пристапи кон друг третман. Она што спомена пациентката дека многу кашла и повреќа, значи мора да се процени прво каква е структурата на тироидната жлезда и од што е настаната хипертирозата, бидејќи причините се нели многу. Во колку се работи за многу зголемена жлезда која што врши притисок на хранопроводникот, значи реков дека тироидната жлезда е во близок соодност со хранопроводникот, возможно е да после секој јадење пациентката има чувство на нагон за повраќање, па дури и нели некогаш да се надразни и да предизвика и вистинско повраќање, а кашлицата да се јавува поради нели дразнење на трахејата или нели воздушната цевка од која што дишеме, значи бидејќи е таа во близок соодност исто така со тироидната жлезда. Значи најдобро е пациентката да се јави кај својот лекар да ги опише симптомите и да се реевалуира состојбата и секако во колку медикаментозната терапија не помага да се процени дали е пациентката за оперативно лекување или за радиојоден третман. Оперативно лекување обично се оди кај нели помладите пациенти кои што се уште се во репродуктивниот период бидејќи радиојодот е сепак ионизирачко зрачење и кај нели пациенти како што постои некоја контраиндикација за радиојоден третман. Така, во секој случај повторно комплетно убаво треба да се испита. Така, значи треба повторна евалуација на целата состојба. Да. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Поздрав до почитувајте дами. Ви благодариме. И да замолам за еден по-комплетен одговор до почитуваната лекарка. Имам хипотироидизм, прво беше примарен, задната диагноза е хипотироидизм Хашимото. Постартува 150, денеска сум на 100 мг евотироз. Во овој период на лечење немаше голема стабилизација на ТС като и Т4, со тоа што и не беше и целосно што тие диспропорционални остопувања. Сепак имаше едно 3-4 пати за овие 3 години смирување и во рамките на интервалите на што е дозволено. Наводот на екото е уреден, наводот на скенот е уреден. Да кажам дека и последната лабораторија ТСК-651 ТК4-17,9, меѓутоа с големини антитела 6. Е, сега да ве замолам, што понатаму, дали ова ќе се излечи или ќе иде до некоја друга состојба, односно, така би нарекол потенцијално прашање, дали има причина и на автоимуни заболувања кои што би можеле да ја предизвикува цела ситуација? Значи, дали некои автоимуни заболувања можат да ја предизвикуваат цела оваа ситуација? Многу благодарам. Да, ви благодариме и ние вам за јавувањето. Благодариме. Значи, како што веќе споменав, Хашимотовото хронично воспаление на тироидната жлезда е на автоимуна болест. Значи, што тоа значи? Во одреден момент од животот доаѓа до активирање на имунолошкиот систем и создавање на тироидни антитела во организмот, насочени против тироидната жлезда. Значи, постојат два типа на тироидни антитела, значи велиме АТПО и АТГ, или антипероксидазни и антитироглобулински антитела, насочени кон одредени две субстанции кон тироидната жлезда.
Значи, оно што го спомена нели гледачот, дека има покачени АТПО, се антипероксидазните, најчесто покачени тироидни антитела при Хашимотовиот тироидит, и они едноставно прават деструкција, односно ја препознаваат како антиген или страно тело собствената жлезда. Значи, настанува автодеструкција на тироидната жлезда во организмот, и тие се специфични, орган-специфични антитела, бидејќи постојат други системски автоимуни болести. Меѓутоа, не ретко Хашимотовото заболување оди и со друга автоимуна патологија, е придружена и со автоимуни други болести, како што е реуматоидниот артрит, како што е пернициозната анемија, значи, како што е Шјорген синдромот, односно болест на плунковите жлезди, како што е, така да кажам, лупусот. Значи, тоа се една група на заболувања кои што многу често одат придружно со Хашимотовиот тироидит. Оно што е специфично за оваа болест е што малку потешко се контролира од другите типови на хипотироидизам, потоа што реков постојат автоимуни пореметувања, пореметувања во самиот имунолошки систем на пациентот, па оно што е најбитно е едно стабилизирање на психофизичката состојба на пациентот, јакнење на имунолошкиот систем, и кај вакви пациенти обично често покрај терапијата со Ютирокс препорачуваме давање на суплементи, односно витамини од групата А, С, Е, потоа давање на селен, кој што има високо антиоксидантно дејство, стабилизирање и балансирање на исхраната. Значи, најчесто препорачуваме и консултација со нутриционист, и секако изразена физичка активност, со што би го, нели, активирала метаболниот систем. Зошто не се регулира кај пациентот, значи би требало да се направат малку почести контроли за да се одреди вистинската доза, бидејќи меѓу 50 и 100 микрограми постои доза од 75 микрограми на таблетка левотироксин, така да може би пациентот е за таа доза, и да се контролира во двомесечни интервали нивото на ТСХ, за да се одреди вистинската доза, која што секако зависи од многу фактори, зависи од телесната тежина на пациентот. И дополнително сите овие препораки, нели, кои што исполнавте. Да. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало? Добар ден, ве слушаме. Добар ден, поздрав до докторката и до вас. Се јавувам од Ресен. Имам проблем со тероидната бевка и доктор Костурски во Битола моментално. Јас од Ресен се јавувам. Ми рече дека имам на тероидната на левата страна јазол. Ми даде таблети да пијам од овие ороксин, шо са? 3 месеци, па после ми рече да одам на контрола. Дали има шанси да се повлечи тоа, или ќе наследно ќе треба нешто хирушки да се отстранува, и шо симптоми, мислам, може да предизвика, зашто има доста време, осеќам гушење во тука на, во делот на грлото, како нешто да осеќам да имам ко запрено, ко да не можам да го утам. А исто и болесник сум и од астмата, така да не знам точно дали би можело да е тоа од тероидната нешто, или затоа сакам докторката да ми... Така, конкретно овој проблем кој што го имате, да, ќе го слушнете советот и препораката. Најчесто секогаш ке сите нас, така, кога ќе се настане некој здравствен проблем, дали ќе се излечи или што побрзо да се излечи. Освен функционалните, значи, постојат и структурни промени во тироидната жлезда. Една од таквите структурни промени се присуство на овие јазви во тироидната жлезда, популарно наречени. Кај пациентката се работи за таква состојба, значи, оно што него добивме потаток е димензијата, односно големината на јазвот, од што многу зависи симптоматологијата. Значи, јазвите по својата структура може да бидат цистични, значи исполнети со течност, која што може да биде од типот на структурна течност во тироидната жлезда, односно колоид, или па да биде присуство на крв, тогаш ги нарекуваме хеморагични цисти, или пак јазвите може да бидат солидни, односно цврсти ткива.
Кај цистичните јазви со пункција на биопсија, тенкоингледна пункција на биопсија на самиот јазов и евакуирање на течноста може привремено да се постигне одреден ефект и да се намали тој притисок во околните структури во вратот, како што кажа пациентката, чувствува нели како стално да истои нешто во грлото, што е чест симптом како да имате некоја грудка во грлото при голтење и при дишење. Меѓутоа кај солидните јазви нели пункционата биопсија нема да помогне тераписки, туку само диагностички. И во исклучителни случаи некои од колегите се одлучуваат за давање на супресивна терапија од таблетките и утирокс, како што е дадено кај пациентката. Периодот од 3 месеци мислам дека е краток период за да се процени дали тој јазов ќе престане да расте или не. Значи би требало пациентката малку подолг период да ја прима терапијата и потоа да се следи големината на јазовот ултрасонографски. Воколку тегобите не поминат, односно воколку јазовот не се стопира во растот или не се намали, а симптомите презистираат, во тој случај пациентката треба да размисли, односно заедно со својот лекар, да размисла дали треба да се подвргне на оперативно лекување. Така. Следуваат реклами, почитувани гледачи, но останете со нас, со денешната визита продолжуваме веднаш по рекламите и со темата за која денеска во неја зборуваме. Ја гледате визитата на доктор Лилјана Муратовска, специјалист по нуклеарна медицина, раководител на одделот нуклеарна медицина и ПЕТ центар во клиничката болница Џибадем Систина. Доктор Муратовска, спомнавме за нарушувањата на функцијата на тироидната жлеза, проблемите кои што може да се јават, но освен овие што досега ни ги кажавте, постојат ли и други проблеми со тироидната жлеза? На секако мислам дека овде ги заставивме двата посебни ентитети на воспалителни процеси во тироидната жлезда, а тоа е постпарталниот тироидит или тироидитот кој што се јавува после породувањето. Значи состојба која што многу често тешко се препознава, значи се јавуваат симптоми кај пациентката најпрво како забрзана функција, нели поради излевање на голема концентрација на хормони после породувањето, значи секако дека треба да постои основа за настанување на ова заболување, тоа е најчесто кај пациентки кои што веќе имале пред забременувањето некоја тироидна дисфункција. И карактеристика за овој постпартален тироидит е што не се леки симптоматска терапија, нели, и обично состојбата се смирува во време трајање од 6 до 12 месеци после породувањето. Треба да се прават редовни контроли на тироидните хормони, бидејќи ретко оваа состојба знае да заврши со траен хипотироидизам, состојба која што треба да биде доживотно третирана. И вториот воспалителен процес, тоа е субакутниот тироидит или вирусното воспаление на тироидната жлезда, значи како и сите други органи, и тироидната жлезда може да биде нападната од вируси, заболување кое што се јавува најчесто во пролетен есенски период, кога е нели сезоната на вируси. Заболувањето има еден драматичен почеток, значи пациентите обично се жалат на една интензивна болка во предел на вратот, која што знае да ирадира и кон ушите, значи да се шири кон горниот дел од главата, значи со кочење на вилицата, со една покачена температура до 39 степени, и она што е специфично за ова заболување е високата седиментација, која што многу често може да биде троцифрена. Диференцирање од другите заболувања е по нели нормалната концентрација на леукоцити во организмот, значи која што го диференцира од другите бактериски инфекции. Лекувањето на оваа состојба е едноставно симптоматско со давање на антипиретици, аналгетици, значи лекови за температура и лекови за намалување на болката во вратот. Воколку постојат изразени симптоми на забрзана функција на тироидната жлезда, што се случува во фазата на напад на вирусите врз тироидната жлезда, бидејќи доаѓа до деструкција на тироидното ткиво и повторно создавање на вишок на тироидни хормони, значи лекувањето не е со медикаменти за тироидна жлезда, односно со тионамидни препарати, туку се даваат бета блокатори, кои што и директно делуваат на инхибиција на продукцијата на тироидните хормони, а истовремено ги смируваат и клиничките манифестации на хиперфункција, најчесто значи кардиоваскуларните. Значи тоа се заболувањата кои што одат со пореметена функција, а некои од нив и со пореметена структура.
Секако постојат и пореметувања само во структурата на тироидната жлеза, кои што не даваат реперкусија врз низината функција. Така. Значи, да позборуваме накратко и за карциномот на тироидната жлеза. Така. Тука е за таа група е карциномот на тироидната жлеза. Значи, јас би ги би споменала дека постојат тумори во тироидната жлезда, кои што може да бидат бенигни и малигни тумори. Значи, 95% од туморите, односно јазлите во тироидната жлезда, се бенигни тумори, а само 5% отпаѓа на карциномот на тироидната жлезда. Значи, туморите може да бидат солитарни, односно да се јави единичен јазел во тироидната жлезда, во едниот или во другиот лобус, или може да бидат мултифокални, односно мултипни, кога зборуваме за мултинодозна струма, односно гуша со повеќе јазли. Дали се работи за солитарен или за мултипни јазли, може да бидат следени со нормално функционирање на тироидната жлезда или пак хиперфункција на тироидната жлезда. Во случај кога имаме комбинација на јазел во тироидната жлезда со хиперфункција, тогаш зборуваме за токсичен аденом, односно тумор во тироидната жлезда, кој што независно од останатото тироидно ткиво продуцира тироидни хормони и на тој начин предизвикува една тиреотоксична, односно хипертиреотична состојба во организмот, па и следствено на тоа и лекувањето ќе се одзвествува на хипертиреотичната состојба. Карциномот на тироидната жлезда, како што реков, е 5% од туморозните промени во тироидната жлезда. Може да потекнува од сите клетки на тироидната жлезда, кои што ги споменав на почетокот. Значи, папиларните и фоликуларните тироидни, односно, да кажам дека постојат неколку групи на тироидни хормони, значи добро диференцирани и недобро диференцирани тироидни хормони. Во групата на добро диференцирани тироидни хормони се папиларниот и фоликуларниот тип на карцином. И двата типа на карциноми потекнуваат од главните градбени единици на тироидната жлеза, тоа се фоликуларните клетки. По својата прогноза се тие со добра прогноза, велиме дека 5-годишното проживување е над 99%. 85% од сите типови на карциноми на тироидната жлезда отпаѓа на папиларниот добро диференциран тироиден карцином, а додека 20% на фоликуларниот и останатите 5% отпаѓаат на другите типови на карциноми. Значи, освен папиларен и фоликуларен тироиден карцином, постои така наречен медуларен тироиден карцином, кој што потекнува од парафоликуларните или C-клетки на тироидната жлезда, кој што ги споменав како градбени единици. И тоа е еден како посебен тип на тироиден карцином, бидејќи овие клетки лачат тиреокалцитонин, значи маркер за откривање на овој тип на тироиден карцином ќе ни биде нивото на овој калцитонин во крвта. И последната група на најлошо диференциран тироиден карцином е анапластичниот тироиден карцином, кој што има најлоша прогноза, тоа е еден агресивен тумор на тироидната жлезда, кој што многу брзо расте, прогредира и ги инфилтрира околните структури на вратот и медиастинумот, односно навлегува и во градниот кош, и неговото преживување е 10-20% за време од 2 години. Така, во зависност од стадиумите во кои што е болеста, зависи и прогнозата так, како понатаму. Значи, стадиумите на тироидниот карцином се малку поразлични од другите типови на карциноми. Новите препореки, папиларниот и фоликуларниот тип на карцином ги третираат и според возраста, бидејќи каква ќе биде прогнозата на болеста и незиното лекување зависи од возраста. Се вели дека подобра прогноза имаат пациенти под 45 годишна возраст, така да папиларниот карцином под 45 годишна возраст се стадиумите се два, стадиум 1 и стадиум 2, инаку стадиумите се по иста класификација како и кај другите карциноми, значи таа позната класификација според големината на јазелот, односно големината на туморот, неговата инфилтрација во околината, создавањето на околни лимфни јазли и секако дистантното дисеминирање на болеста. За фоликуларниот и медуларниот карцином постојат 4 стадиуми, значи немаме време да ги објаснуваме. Значи, првите два се стадиуми во кои што има подобра прогноза, третиот и четвртиот стадиум веќе имаме ширење локорегионално или дистантно метастазирање на карциномот, а додека анапластичниот тип на карцином има само четврти стадиум, бидејќи, како што споменав, се работи за многу агресивен тип на карцином
каде што прогнозата е навистина лоша. Така, методите, начините на испитување е само накратко и за нив, за да се диагностицира или пак да се потврдат сомневањата кои што веќе ги има за карцином пред да ги слушаме. Така, значи, методите за диагностицирање се идентични и за сите други тирни заболувања. Значи, најнапред е потребна многу добра анамнеза кај пациентот, бидејќи медуарниот тип на карцином има фамилиарна предиспонираност, па е потребно да се информира лекарот дали постои во некој член на семејството постоење на претходен тироиден карцином. Секако се смета дека еден од причинителите е генетската предиспонираност за појава на тироидниот карцином. Потоа во анамнезата е многу битна изложеността на радиационно зрачење, бидејќи радиацијата се смета дека е една од причините за покренување на механизмот на настанување на тироидниот хормон. Потоа одиме кон физикален преглед, значи се палпира вратната регија за да се напипа одредена промена или постоење на вратни цервикални лимфни јазли. Па се оди кон ултрасонографски преглед, каде што се добиваат податоци за големината на туморот, неговата ограниченост, дали се работи за инфилтративна промена или за ограничена промена, дали има присуство на калцификација или не, кој што е многу специфично за тироидниот карцином, дали се работи за единична промена или повеќе нодуси. Најчесто тироидните карциноми одат како единични промени, додека мултипните јазли се бенигни промени. Потоа синтиграфијата, односно користењето на радиоактивен јод или техницијумски препарат кој што се однесува идентично како радиојодот, кој што се аплицира интравенски и потоа се скенира тироидната жлезда, односно се слика со гама камера за да се види функционалноста на јазовот. Најчесто карциномските јазли се ладни јазли, велиме, значи тоа е еден израз кој што означува дека не го прифаќаат контрастот и со тоа се одразува дека немаат функционална способност, односно дека се јазли во кој што е настаната деструкција на тироидното ткиво. И златен стандард во диагностиката е тенкоингледната пункција на биопсија. Се ова друго може да даде одредени податоци за изгледот, морфологијата на јазовот, меѓутоа точна диагноза за поставување на тироиден карцином е пункцијната биопсија. Така, да. Да го слушнеме гледачот кој што веќе очекува да го постави своето прашање. Добар ден, повелете. Добар ден, поздрав до вас и докторката, јас имам прашање. Преку 7 години веќе пијам Eutirox. Со тоа што почнав со најмалата доза од 50, па дојдов до 100 единици. Меѓутоа, при прегледот пред 3 месеци, констатирано е дека ТСХ беше намалено на 0,54 единици. Тогаш докторот ми даде да ја смали дозата на 75 Eutirox. Сега, кога изврши повторно контрола, ТСХ-та е високо.